Сѐ поизвесно е дека случајот со бизнисменот Јордан Орце Камчев ќе добие меѓународен мониторинг. Ова доаѓа откако одбраната во повеќе наврати повторува дека тој е држан во притвор без никаква причина и никакви докази. Неговиот адвокат Тони Менкиновски вели дека откако беше објавена службената белешка во јавност, јасно е дека таа е празна и не содржи ништо, а останува единствена причина поради која според неговите зборови Камчев е киднапиран. Бараме фер постапка пред објективен и непристресен трибунал во Република Македонија, каде низ аргументи и докази ќе докажеме дека Јордан Камчев не е виновен и дека се работи за процес со кој се сака да му се наштети на неговиот углед и репутација како истакнат стопанственик. Меѓународниот мониторинг во овој случај е сѐ поизвесен и на крај би сакале да констатираме до кога ќе се држат случаи во фиока и ќе се забораваат без никаква одговорност. Менкиновски вели дека АНБ прво не смееле да го следат Орце Камчев, прашувајќи каква опасност врз националната безбедност е стопанственик кој вработува илјадници луѓе и плаќа десетици милиони евра во државниот буџет. Втора работа која потенцира Менкиновски е дека оваа белешка воопшто не смее да се користи како доказ, што според него значи и кривична одговорност за АНБ, но и за обвинителката Лиле Стефанова и судијата на претходна постапка, кој определил мерка притвор без никакви докази. Оваа белешка сѐ уште не е доставена до одбраната, иако во повеќе наврати од различни институции ја имаме побарано и оспорено нејзината употреба. Се имаме опратено до Агенција за национална безбедност, судот и Врховниот суд. До сега никој не ни одговорил. Откако обвинителката Вилма Русковска соопшти дека наредниве денови треба да биде поднесено обвинение за Камчев за случајот Плацеви на Водно, Менкиновски вели дека нема никакви докази дека тој го сторил кривичното дело кое му се става на товар, велејќи дека единствена причина за тоа е неговиот клиент да биде држан во притвор, откако во јавност се појави службената белешка. Потенцира и дека во овој случај треба да бидат опфатени лица од власта, а не Орце Камчев. Процесот Плацеви на Водно не е целосен, бидејќи постојат плацеви кои не се опфатени во истрагата, а се дел на одредени групи кои се блиски на сегашната политичка гарнитура. И тоа морам да го потенцирам, бидејќи се работи за селективност. Како што информираше Менкиновски, службената белешка која го однесе Орце Камчев во Шутка, сѐ уште ја нема добиено ниту Собраниската комисија која контролира работата на АНБ, со оправдание дека истрагата сѐ уште е во тек, иако истата, како што кажа адвокатот, но и обвинителката Русковска, веќе е завршена. Камчев е во притвор веќе два месеци, а вторите 30 дена кои му ги определи судот истекуваат на 13 мај.